ВМРО-ДПМНЕ не нема да им се придружат на демонстрантите низ улиците. Пратениците на опозицијата остануваат во собраниските клупи да делуваат отвнатре. Ова се ставовите на Мицкоска и посредбата со еден од учесниците на протестите. Војно на средбата беше изразено разбирање за огромната загриженост на граѓаните околу штетниот договор и последиците кои тој ги носи. На средбата председателот Мицкоски потенцираше дека ВМРО-ДПМНЕ ќе ги користи сите демократски мерки и принципи кои се во насока на јасно изразените ставови на партијата во однос на ова прашање. Демонстрантите од председиштето на партијата на Мицкоски побара оставка од пратениците. Да побараме од нив да поднесат оставка пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и да го напушти собранието. Да не прави кворум за работа на седници на кои што се гласат закони, кои што се контра Македонија и македонските државни интереси. Улумджев изјавата ја даде председиштето на ВМРО-ДПМНЕ, а предходно заедно со преостанатите протестира и пред собранието. На собраните граѓани без транспаренти, но голем дел од нив го веа македонското знаме и пеа патриотски песни. Не сакаат да се промени уставното име Република Македонија. Дојде на власт и се што беше што не прави македонци и што не означува како македонски народ, они све на два пати ни продадува све. Македонија ќе победи, победуваме. Да кажам дека бев учесник во шарената револуција, меѓутоа на овој ден сакам јавно да се оградам и да се покајам што учествував во револуција која што донесува единствено подкопување и уништување на Република Македонија. Негодувајќи на потпишаниот договор меѓу Македонија и Грција, го запалија документот. Протестот траеше речиси 3 часа.